Македонска каменица заврши капитални проекти кои годинава ќе бидат ставени во функција на граѓаните. Градоначалникот на општина Македонска каменица Дарко Митевски во својот денешен отчет потенцираше дека инвестирани се 80 милиони денари во објекти, од кои над 40 милиони денари се во изградба на Домот на културата. Во 2016 година целосно е завршен дневниот центар за деца со посебни потреби, со кој што очекуваме со формирањето на владата да биде ставен во функција. При крај е завршувањето на куќата на спортот, со што ќе биде ставена на располагање на сите спортски клубови еден маркантен и убав објект во општина Македонска каменица, кој што ќе има за задача да го развива спортот во општина Македонска каменица. Исто така тој ќе биде и дом на фудбалерите од нашиот фудбалски клуб Каменица Саса. Значаен објект кој што работевме во изминатиот период е исто така и Домот на културата, кој што е завршен во вредност од 42 милиони денари, средства кои што ги обезбедивме од Светска банка. Реконструирани се и собликувалните и тоалетите во градскиот базен. Изградени се типски мостови по течението на Каменичка река. Градоначалникот на Македонска каменица вели дека минатата година беше значајна и во делот на изградбата на локалните патишта. Преку средствата кои што ги добивме од Министерство за финансии како грант, го градиме патот во села Саса, тоа е до Саравска мала, го градиме патот во село Моштица до Перчачка мала. Средствата кои што ги добивме од Агенција за поддршка во земјоделието и руралниот развој, го градиме патот кој што е пред асфалтирање за во село Саса до Мечкарска мала, во село Цера до Мала Помаци, како и во село Дулица до Дулгерска мала. Паралелно на тоа, со средства од буџетот на општина Македонска каменица во вредност од приближно 15 милиони денари го изградивме локалниот пат во село Косевица. Околу 65% од средствата за реализација на овие локални патишта се од владата и донации. Во Македонска каменица во патната инфраструктура и во нови улици низ градот се инвестирани околу 200 милиони денари. Митевски забележа дека годинава треба да се заврши и атмосферската и фекална канализација во градот, чија вредност е 18 милиони денари, средства од буџетот на општината. Она што е значајно што треба да го најавиме за во 2017 година е дека со наши средства ќе го изградиме и каскадниот прак во Долна река, со продолжување на кејот на река Каменичка, еден проблем кој што го имавме цела општина, посебно граѓаните на Долна река, планираме да го надминеме. Веќе правиме проектна документација за водоснабдителни системи во село Тодоровци, Луковица, Моштица и Павлишдол, кои што проектите се завршени. Наскоро ќе објавиме тендер за отпочнување на инфраструктурни активности. Митевски истакна дека во тек се и тендерските постапки за изградба на мали пристапни патишта во скоро сите села. Од петок стартува и проектот бесплатен превоз за пензионерите и социјалните семејства. Продолжуваат со субвенционирање на учениците и децата во градинките, во делот на исхраната и учење на англиски јазик и физичко. Во делот на културата Македонска каменица и оваа година ќе ги финансира познатата Бабина баница, Каменичко културно лето, а ќе имат и два нови фестивали. Едниот е за детски песни, а вториот е фолклорен фестивал за изворни оркестри.